Драги гледачи, добар ден. Добродојовте во најновиот Демократски импулс. Денеска ми е особена чест што на гости ми е еден мој многу добар пријател и, ако кажам еден од најдобрите македонски боксери, може и ќе погрешам, зашто може би е најдобриот. Нескромно кажано, Вели Мумин. Добре дојде, брате, чувствуваш се како дома. Ви благодарам на поканата и на Демократски импулс. На вие ќе одиме или на ти? Како и да е се. Како сакате. На вие или на ти? Добре е сега, мојата култура е друга. За разлика од овие индијанци. За разлика од твоја, да кажеш. Не, не, стварно. На ти или на вие? На ти, на ти, на ти, директно. Така. Како ти се допаѓа во ова наше студио? Прекрасно е. Се надевам дека со прекрасни луѓе. Лагодно, што би рекол. Топ, топ. Да. Вели, најпрво би сакал да започнеме од самите твои почетоци, а тоа е, на пример, да почнеме од твоето детство. Многумина ги интересира какво дете беше Вели Мумин. Дали беше проблематично уште како мал, дали мирен, не знам. Па вака сега, јас, пошто јас сум од Ѓорче 2, тука имавме мултиетничко култура, кој што сите бевме као браќа и сестри и секогаш сакавме да повеќе доминираме низ градот. И тогаш идевме по школи, се тепавме по школи, најјаките, а не секогаш фер, не 10 на 1, како Ферк. Сега, да, ферк. Го бираме најјакиот, ти си најјак у ова школа, и ајде, после часови, да се тепаме ово, оно. Некои прифаќаа, некои не. И така дојдовме све до центар. Освојување територија. Да, се територија. И така, малце, не сакаа многу ово, оно. Ние што не прифаќаа ферка. Корзото во Ѓорче 2 беше тогаш, цел град доаѓаше во корзото во Ѓорче 1. Каде беше? Кај Вовчето што е сега? Да, кај Вовчето, да. Значи, карши СП Планет, тоа беше корзо и преубаво корзо. Тогаш имаше, тогаш Ѓорче 2 имаше повеќе према рап песните, па сите ние рапери нешто, она. И улични багабонти, не багабонти да крадеме, него да се тепаме, да се докажуваме како мажи, кои сме, што сме и така. Иначе Машкост. Да, се додека не почнав да вежбам бокс. Само сакам да те запрашам, пошто спомна Ѓорче, Ѓорче во тоа време кога ти беше дете и сега, исто е? Ѓорче 2 не е многу сменето, иако многу луѓе, многу генерации што ги знам се иселија. Ѓорче 2, Јурија, натака, тоа, така? Да, и како се вика, од Ѓорче Петров школото и од бензинската Така. Мак Петрол, Така. која се иде накај Кондово. Така. Значи, тоа беше правото Ѓорче. Да, и Јурија, и како се вика, и до Мирче Ацев. Тука имавме, значи, и генерациски, секогаш се поштувавме, постари со помлади, оди купи ми пиво, оди купи ми цигари, ово, она. Ние не смеевме такви да кажеме, а не, као сега. Оди ово, она, и ова, не, ама ќоте ќе изедеш. Ама после тоа, секогаш кога имало проблеми, па од други Мала. Од други мала, знаеш, они беа тука, да. Значи, сме се држеле, стварно сме се држеле. И генерациски, еве, гледано, се уште се држиме во Ѓорче 2. Значи, Ѓорче 2 во глобала за соживот, би рекол, Да, нели? Да, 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 да. Никогаш немаше поделби, кој што е. Значи, све имавме, и Албанци, и Турци, Македонци, и Роми, како се вика, Босанци, сите бевме, еве, ден денес се дружиме, ден денес идеме по кафани генерациски, како се вика, да се дружиме, да се вратиме у тоа време кога сме били од прво до осмо одделение. Преубаво, значи, преубаво време, преубаво детство, кој што би сакал секоја населба тоа да го почувствува. Сега си во Топана? Да, сега сум во Топана. Дали исто и таму, или таму Македонци па нема, на пример? Па не, ја кога дојдов, ја 20 години сум таму, значи јас кога дојдов, како се вика, мојата зграда имаше три или четири, сега да не ме фати за збор, имаше албански семејства кои беа професори, кои доктори, кои ова. И после тоа Македонци све тоа испопродадоа. Преубава населба е тогаш, сега е малце. Доаѓаат од многу страни, така. Ама пак е, пулсот е тој. Пак нешто слично на Ѓорче, ама не баш така. Доаѓаш, би рекол, мислам, од поскромно семејство, сиромашно, да не речам, а си успеа да станеш вице-шампион на Балканот. И во Три пати балкански првак. Да, три пати спортист на Македонија. Колку е тешко за еден спортист, Не, од Ѓорче е многу тешко. Колку е тешко да се занимаваш професионално со еден спорт, како што, на пример, боксот, а да немаш некои поголеми примања, на пример, средства, дали си работел во исто време и си тренирал или како било тоа? Така, значи, кога почнав да тренирам бокс во бокски клуб Скопје, до завршеток на моја кариера, значи, после 25 години, среќа што имав прекрасен човек, Руждија Калач тренер, професор на Факултетот за физичка култура, кој што, ја, знаеш, некогаш ќе дојдев на тренинг, не доаѓам на тренинг, и ме седна средно, слушај, со боксот нема заебанција, вика. Или тренираш професионално, или си рекреативец. А кога си професионалец, значи, зашто боксот може стварно да те повредат. Значи, не е како другиве спортови. Таму имаш 3 минути, тогаш беше три рунди по 3 минути, кој што е стварно тешко. За 3 минути ќе цел свет ти се врти. Значи, толку треба да бидеш физички, психички спремен. Иако немавме некои какви финансиски средства, тогаш тренерот, неговиот карактер и како човек што го знаат, наоѓавме спонзори кои што го финансираа клубот, па можевме да излеземе и надвор, во, како се вика, во Европа. Италија, значи цела Европа. Благодарење на него, благодарење на, како се вика, на тие спонзори кои што ги имавме, и благодарење на Бокска федерација во Бугарија, кој што ми помогна да се доизградам како вистински фајтер и кој што ми помогна, кој што ја бев во нивната лига, а нивната лига беше многу јака и ден денес еве ги гледам во боксот и машка, и мажите и жените, значи, многу идат горе. Значи, идат и на светско ниво, идат и на професионалци, кои што се стварно доктори во нивната, како се вика, дејност. Дејност. Да. Но вели, би сакал да те запрашам, на пример, еве, нели, еве, кој бил тој што прв ти купил, што ти купил првите ракавици, на пример, дали можеби некој го препознал твојот талент уште од мал, па кажал, јас ќе ти помогнам, еве, ти немаш, јас ќе застанам позади тебе, или твојата фамилија, иако немала, некако го направила тоа? Како носев со тони, тони по 25 кила брашно, тогаш 7,5 денари беше еден тон, 10 тона, ќе се собереа, дел и дома помагав, дел и за мене, да си купам патеки, да си купам. Иначе облеката, јас сум, сам сум ја, значи, патеки тогаш беа скапи многу, тие Adidas за бокс, тогаш беа многу скапи, по 150 марки беа. И, како се вика, се додека самата Бокска федерација малце не дојде до некој степен да они веќе да ни даваат, како што е во фудбалот, во ракомет и во други спортови. Иначе све сам сум се финансирал и благодарење на тие спонзори кои што го сакаа боксот. Во исто време и тренираше и работеше? Да, во млин, кај нас, млин Матка се вика, работев, кој што некогаш и немавме пари, тогаш со 12 години, 13, па еве 14, кога више стануваш. Многу проблеми имав со автобусите, со тие контролори, не плаќаш карта, немаш пари за да платиш карта, тогаш мислам дека 30 денари беше картата и па морав со не, многу пати морав, како се вика, со мене, не со мене, него со нив да се сукопувам. Значи, ја дете од 14, да, многу пати. Многу пати сум се степал со нив. Дури, ама не излегле со мене на крај. Сум ги тепал, да. Сум ги тепал и дури никогаш, никогаш во животот постар човек не сум сакал да го удрам, ама тоа понижување во автобус и ден денес го има, го гледам. Тоа понижување, ако немаш карта, да така дрско да се понаша, така да те измалтретира, значи, ја тоа сум го видел пред еден месец, кој што ја изреагирав. Беше една девојка, македонка, немала карта, и кој што ја изреагирав. Ја викам, ја ќе платам карта, не е проблем, викам. Што ја марлатирате, викам, девојчето. Не навлегувам се во незиниот ово, на. И изреагирав. И тоа го имам со докази, го имам, каде што ми се заканија тие, викам, дојдете, дојдете. Само прво ќе викнам 93, брза помош, додека, знаеш, да не биде после ја да ве спасувам, да, и така беше тоа. И тоа, и добре што се тргна, и така, и го оставија и девојчето на мира. Не трпам неправди, едноставно. Еве, во животот, цел живот сум бил борец. Стварно сум борец. Не само во рингот, и надвор од рингот, кој што неправди не трпам многу. И затоа сум секогаш казнуван, шикаран од сите страни и така. Најголемата поддршка од кого си ја имал, на пример, во спортов? Па, најголемата поддршка од моето семејство сум ја имал, кој што, иако мајка ми не го сака овој спорт, многу сум благодарен на таа мајка, кој што секогаш ни правела јадење. Јади, сине, јади, вика, а ја не смеам да јадам, 48 килограми, многу, многу тешка категорија за да ја одржиш. Ја гледам, а ми се јаде така, ама не смееш да јадеш, само малце, па ме кара, јади, јади, да викам, не можам да јадам, разбираш. Една голема можност, ете, да ѝ се заблагодарам на мојата мајка. Кој што направила вакво дете, што вика тепача. Браво, браво. Да. А на колку години, на пример, го освои овој гонг, златен гонг? Па, тогаш ја мислам дека 18 или 19 години бев, кој што боксував со изузетно прејак боксер од Бугарија, тој беше втор на светско, кој што го тепав со прекин во трета рунда. Втор на светско. Да, со 20 бодови кои ќе направиш разлика и тогаш се прекинува, за да се заштити боксерот. И така, такви се правилата. Сега гледам го менјаваат на 15, но тоа е во ред, значи, како аматерски бокс, за да се заштити и детето, што има тогаш да се бориш понатака кога више 20 разлики имаш. Тоа ти е исто како нокдаун, судијата мора да го заштити тој боксер. Значи, задоволен беше во твоето време кога боксуваше од претседателот на федерацијата, од федерацијата, како функционираше, како е сега, на пример? Па не, ја, пак ќе кажам, јас сум бил борец и тогаш и кога сме требале да идеме на светски, на европски првенство, тоа било голгота, да најдеш спонзори, да финансираат, да ти го финансираат припремите. Пак ќе кажам, многу сум благодарен на Бугарската боксерска федерација, кој што многу припреми они ни ги платија, кај што од друга земја, за друга земја боксуваш ти, они ти ја плаќаат припремите твои, кои што требаше нашата држава тоа да го обезбеди. И најтешко беше со тие спонзори кои што сум ги гледал низ град, по кафичи, по, како се вика, по 2-3 илјади евра, како се вика, ги трошат вака, моети, ово, она, чаламење, да не кажам курчење, разбираш, ама кога ќе отидеш кај него, абе, викам, 2000 ми треба, са припреми, е, нема, ама ово, она. И знаеш, тука доаѓаше оној мој бес, разбираш, зашто ја ја претставам, државата ја претставам. Значи, федерацијата од тоа ништо, него те остави сам на себе, ако си најдеш спонзори, најдеш? Е, така, да, едно време сам ми откажа, како се вика претседателот, тогаш беше Војо Настевски, кој има, федерацијата нема пари, кој има спонзори, сами нека си најдат спонзори и ово, она. И така и беше. Е, фалодение над мојот тренер, на покојни Живко Дуковски, кој што е основач на Златниот гонг. И тие луѓе менаџира едноставно со Боксерски клуб Скопје. Имаш информации, сега е така? Па да, да, и сега е така. Сега е проблем затоа што Бокска федерација не добива едноставно од Министерство за спорт скоро никакви пари, а генеза уназад кога ќе направиш, значи на секои 3 до 4 години ние правиме, значи уназад 20 години, 25 години, ние секогаш сме правиле резултати високи. Значи, од европско, светско, секогаш сме зимале медали. Во поединечен спорт сме биле многу јаки, да, а не сме. Па јас секогаш сум зборел, со најмалце пари, поединечни спортови, особено боксот и борењето, значи, може да донесат големи медали. Сега, да не кажам колку е буџетот на ракомет, колку е буџетот на, како се вика, на кошаркари, на фудбалот. Фудбалот е со најголем буџет, негде околу 15-20 милиона се. И тоа е малце, а не па. Така, така, така. А со боксот, прво ти треба карактер, ти треба срце, храброст, зашто ти доаѓаш више со лав, кога ќе дојде од Русија, кога ќе дојде, ти знаеш дека они тренираат, цела година тренираат за светско првенство. Ние 10 дена пред светско првенство ќе не однесат негде. Они цела година тренираат. Не само што тренираат, туку идат низ цел свет, идат турнири, значи тоа се контролни турнири за светско, контролни турнири за олимпијада. И тогаш се гледа кој кај е. Кој што ние многу, многу тешко сме ги имале тие. Вели, ги спомна, тоест, ја спомна Агенција за млади и спорт беше порано, сега Министерство за спорт. Да. Еве, баш ја имам и оваа тема за малку подоцна, но кога веќе ја спомнам, ќе поразговараме сега, но најпрво сакам да те запрашам. Кажи ми, малку сакам да поразговараме околу твоите медали. Што се има освоено, вели, на светско ниво, на пример? Можеш вака да ни кажеш? Пе вака се, гледам во Википедија, нема све напишано, само еден дел не се допишани, значи 360 пати го имам дигнато македонското знаме на меѓународен турнир, на меѓународно ниво. Значи, имам две бронзни медали, пето место на светско првенство од Банкок, три пати освојувач на златен гонг, три пати балкански првак, уште што, освојувач на многу, многу меѓународни награди и на домашно ниво, како спортист, како амбасадор и круна на све, орден за заслуга од претседател на Република Македонија. Спортска пензија, мислам дека. Да, да. Тоа е добро. Да. Орденот не е спортска пензија, не, спортската пензија е со моите европски медали. Така. Европски медали. Една богата, импозантна, би рекол, боксерска кариера, може да ти позавидат многу боксери. А сега, на какво ниво е нашиот бокс? Дали еве овие двајца наши светски боксери можат да направат нешто повеќе во светот? Што мислиш? Види, боксот не е само тепање. Значи, боксот доаѓа од една ниска класа на деца, кои што им треба поддршка не само од Министерство за спорт и од спонзори, ова е јавен апел, Значи, кога имаме ние некој талент кој што треба, значи, сите и градоначалници да се уклучат, и како бизнисмени, значи, треба да се уклучат и да му се помогне на тој талент кој што утре, значи, нормално е, ќе спонзорираш нивни брендови, нивни ова, но не овие брендови, како се вика, што ги има, за мене е малце, многу пати сум имал понуди и сум ги одбил, коцкарници и такви работи, јас сум ги одбил. Сум можел да земам многу пари, ама не сум сакал. Јас сум ги одбил. Значи, тие. Денеска коцкарници рекламираат и Кире Лазаров и Горан Пандев. За мене не е убаво. Не е убаво. Не е убаво. Дури имаше едно време од Агенција за млади и спорт, они нешто спонзорира со слоганот, демек, коцкај се, демек, со усол. Коцкање е коцкање. Ја викам, ја тогаш им кажав, ја ова не можам да го, ова. Дај некој сок, и тој сок ќе го проверам дали е добар, пошто сепак името Вели Мумин не треба да се изгуби. Или, пример, кафе или нешто. Не можам сегде да угледам само ради пари. Нема шанси. Браво. Тоа нема шанси. Ова е ретко некој. Тоа нема шанси. Значи, мора да оставиме на овој подмладок едно лице како спортист, како човек, не само во рингот, и надвор од рингот, како човек. Ти го виде кој е Вели Мумин, кога бараше сега да сите. Да, значи, да, јас сум оставил лице према тие. Сите те знаат таму. Мислам, не само те знаат, и помагаат. Кога нешто ти треба, знаеш, сепак јас сум горд на мојот народ. За разлика од нашите ромски политичари, кои што имам еден многу добар збор за нив, ама не можам да го кажам сега. Кажи си го слободно. Клекнати се на колена само за свој интерес. Ама 1% не прават за својот народ. А сите ние бараме гласови од тој народ, кој што е најклекнат народ, кој што нема леб да јаде, кој што нема ова, но има право за гласање. Е, па мојот народ 500 денари не вреди. Мојот народ вреди многу повише. Како велат, ќе ги влечеме за уши, вака, така, на избори да дојдат. Тоа беше најголема, да, тогаш ние бевме во коалиција, имав моја партија, во коалиција бевме тогаш со ДПМН. Ја не може да ме гледа во очи. Како сега ти бараш нешто од мене, да ја излезам пред мојот народ кој ќе рече: „Гледај.“ Не можам тоа да го правам. И така испадна. Така испадна како што си испадна. Тоа беше Кој сака, нека оди, ја не. Викам, ја не. И не сакам. Излезе од таа партија. Па не само што го згази ромскиот народ, дури ги згази и најдобрите музичари, најдобрите пејачи ги згази. Не само тој народ што за 500 денари. Сега, он да, четири-пет души во фамилија, денеска ќе помине со 2500, ова, она, ќе помине. Но утре пак истата голгота. Пак он треба да стане по канти, по канти да рова, да бара железо, да бара ова, па да ги казнуваат. Па и тоа не е убаво. И тоа не е убаво. Значи, кога една Есма Реджепова, прекјути, покојна и душа. Значи, кога е многу политичари прекјутија. Ние не смееме вака више да се понашаме. Не само со ромскиот народ, со цел народ. Значи, мора да има одговорност. Како и за мојот министер што беше, пошто, а багерчето, кој што нема одговорност на трошење на јавни пари од буџетот, од данокот на ние што го плаќаме. Немаме ни подобро здравство, немаме како, ни спорт немаме, спорт катастрофа сме. И тоа се виде сега на младинската олимпијада. Ти двајца да ти удрат со кола и ти да се правиш будала, тоа го нема нигде, со точациве што е. Едниот у гипс, другиот скршена ова. Бе, ти мора да му обезбедиш све, бе, него. Значи, траса, оваа траса е за точаци, ова е траса за овој спорт, ова е траса за овој спорт, ова е траса за овој спорт. Ти не можеш да ги пуштиш кај сакаат спортистите да трчаат, да симњат килограми, да ово, да она. Абе, мора да се знае како олимписко село, како Карантин, она. Сакаш да кажеш? Па не карантин. Своевиден карантин. Него треба да имаш сали кои што се обезбедени за сите спортови. Ние тоа го немаме. Нашите сали се катастрофа. Значи, буквално, освен приватните сали, што се преземени од државни. Нашите сали се катастрофа. Боксот нема една сала која што е нормална. Значи, ние немаме спорт. И не може да кажува Борко дека ние го потпомагаме спортот. Јас секогаш сум го кажал. Ние треба да се грижиме за овој спорт. Зашто ти имаш 10, 15 милиона, 30 милиона имаш буџет и со тој буџет не да се троши во некакви игралишта кои што никој нема да згази таму. Значи, мора да се даде пред се на спортистите. Стипендии не сме земале. На стипендии децава не зимаат со неколку месеци. А секој чека таа стипендија, значи, колкава и да е, на некого, како се вика, му помага таа стипендија. Доволно е што татко од мајка не зима, еве, тогаш си како сопствен човек, како, еве, не зимам ни од тато, ни од мама, да се мача, да се ова. Ти за еден спортист да направиш врвен, тоа е многу пари за било кој спорт. Ние не смееме више вака да се понашаме према спортистите. Парите да идат у ветер, а како се вика, а они и да се канализираат све по нивни џебови. Ние не можеме вака више да се понашаме, кои што немаат одговорност. Мора да има одговорност. И како и претходната влада која беше со ваучерите, со ова, они направија, многу направија. И не можеме више вака да се понашаме. Значи, оваа држава е наша, на сите. Не се само на една, само на македонци или пример на албанци. Ова е наша држава, на сите. Сите сме се родиле тука, сите ние преку спортот сме дошле до некое ниво кое што сите не почитува. Ама кога ќе ставиш вакви луѓе, кои што врска немаат ни од спорт, иако биле спортисти, кога ќе дојдеш, место да ги среди сите работи, они си прават партиски, како се вика, шаблон. Само на тие ќе ги делиме пари, овие нека умираат. Па не може така, бе. Претседател на Македонија е на сите. Министер на спорт е на сите. Не можеш да ги делиш ти луѓето кои се партиски или кои се, како се вика. Тоа се деца наши, кои што утре ќе го веат македонското знаме. Ама ваква, во сила на моќ на министер, да правиш што сакаш, пензиите уште не ги пуштија. Значи, национални пензии што се. Уште не ги пуштаат, ги држат, ова, зашто ги држите? Пензиите треба да се пуштат од 1-ви до 5-ти, а не, бе, дечко, другиот месец да помине. Уште не ги, бе, 29-ти сме. Ова е срам. Право срам за него. Како човек, како менаџер кој што треба да ги изменаџира. Значи, он нема осет, он нема осет, како се вика, за одговорност. Нема осет. Ти дома ако направиш нешто, татко ти ќе ти рече: „Еј, што правиш ти?“ Ама ова нема никаков осет. 5 месеци плата не сме земале кога стана он министер. А он секој ден, како се вика, јаде бифтек и по 45, 50.000 денари едно вино пие. Па како не ти е срам, бе, човече? Пет месеци плата не сме земале. Па тука доаѓаат кредитите наши, тука доаѓаат алиментации, тука доаѓаат ова, кривична добиваш за алиментација, како се вика, значи сите овона. Каков ти менаџер си? Ја да сум како него, значи, од моментот треба да си даеш оставка. Ви ги сплатија тие пет плати? После тоа, ама што? Кога си се задолжил од овој, од оној, и кога ги вратиш, пак си на нула. Немаш ништо. Разбираш? А ги имаш и тие пари пак идат, како се вика, во приватни жебови. Значи, во, како се вика, во, ај, дел и во државата, значи, кривично од државата во судот, како се вика, дел по овие кредити што се лути, брзи дел, ама тоа све со камати е, камата на камата имаш, ти. Тоа го измислиле, не знам. Зимаш еден, враќаш пет? Да, да, тоа е така. Вели, ти во Министерството за спорт, тоа е порано во твое време, кога ти таму почна, беше Агенција за млади и спорт. Прво беше Министерство за спорт, првата моја, како се вика, стипендија, Ѓорги Боја беше тоа. Добро. Значи, тој беше човек кој што го знаеше спортот. И менаџираше додека менаџираше и после не ми одговараше Министерство за спорт. Јас симна во Агенција за млади и спорт. Кога беше подобро, агенција или министерство? Па министерство е секогаш е подобро. Но, пак ќе кажам, нема одговорност. Во Агенција за млади и спорт нема одговорност. Да им влезе сега, како се вика, инспекција. Инспекција, ти пола ќе идат и у затвор ќе идат. Што имаат многу направено. Многу лошотилок има направено на самиот спорт. Многу лошотилок имаат направено на федерации. Добро, она што е нејасно е, еве, заслужуваат и нашите гледачи да Пошто е министерство, мора да има од јавен карактер. Кај нас не работи, како се вика, што е од јавен карактер. Нема кај нас такво нешто. Во однос на тебе, она што е нејасно, заслужуваат и нашите гледачи да го знаат, а тоа е, ти таму беше вработен со решение, ти беше инспектор. Со решение 17 и пол години, да. Е, сега, народски кажано, те набрка, те избрка, зашто? Не, од политичка моќ. Политичка. Од негова политичка моќ, значи. Сегашниот министер. Да, да, да. Борко Ристовски. Да, да. Зашто не му идеш по газот. Така му доаѓа тоа. Може да ни кажеш вака што се случи, ако не е Види, проблемот е уште од претходно е. Значи, од, со Наумче. Со Наумче. Значи, они се другарчиња, ово, на, разбираш? Но Наумче не се осмели да ме избрка. Он можеше, дури, ама пак он беше подобар во, кога ќе се кажеше, пак имаше некој респект према мене, иако сме се карале, па после, еј, добро, извини, ово, она. Ама ова сточарска фаца што ја има дечково, тој треба да си даде оставка. Значи, дечкото треба да си даде оставка. Значи, не го бива, едноставно. Каде беше кавгата меѓу тебе и него, што за да он каже, ајде веќе? Види, кавгата не е само меѓу мене и ја, многу наши вработени, кои некои сега се за пензија, кои што се, а некои кои што се помлади, луѓето плачат од него. Ти таков гестапо понашање према вработените, тоа го нема нигде. Демек, он сега, дали некој излегол на кафе, нема никаква работа, мада у министерствата све, кој имаш работа, си ја доработуваш, ако нешто имаш да купиш до пазар, до ова, до, како се вика, или да платиш некоја сметка, ако излезеш 5 минути или 10 минути, толку е кај нас. И сега ти го казнуваш заради тоа. Ама само одредени луѓе. Значи, само одредени луѓе. И тоа се све казни по 20% од, по три месеци, по еден месец, по два месеци. Значи, да можат, знаеш, тоа е, викам, од сила на моќ, ама и од его, нешто на его. Пошто министерот кој е, разбираш? А кој е Вели Мумин? Три пати како се вика, спортист на Македонија, он никад не бил спортист на Македонија. Орден за заслуга, он го нема тоа. Ама вели го има. И сега ти не можеш да се споредуваш со мене. Место да ме уклучат, како се вика, во спорт за млади, пошто сепак младите ме знаат. Во било кој спорт. Како икона, како човек кој што е респектиран од народот, од децата, од... Ти ме тргаш на страна на осми кат, не ми даваш ништо да работам, ама мора да седиш како у затвор. Ако тргнеш да купиш кафе надвор, пет, одма идеш тие таму едни лигуши што ги има, со список и дали си ќе те најдат у канцеларија, ово, она. Абе, токмак еден. Абе, ова е Вели Мумин, бе, ова не е некој уличар или што лепел плакати, бе. Бе, јас сум ја заслужил таа работа, бе. Јас сум ја заслужил таа пензија. Таа не ми е дадена. Значи, таа е освоена по закон, по Уставот на Република Македонија. Таа не ми е дадена. Па и Вели Мумин да не работи. Само да се појавува таму. Јас сум заслужил. Значи, 10 кила крв имам испљукано за оваа држава. 360 пати сум го дигнал знамето. Па кој си ти, бе, дечко? Кој си ти? Пак ќе кажам, сточарска фаца. Тоа е. Е, такви луѓе го водат спортот. И затоа спортот ни е на колапс. Колапс. Ако те сфатив по ова твое излагање, после тие казни што ги направил на тебе и на одредени луѓе, вие сте се скарале, од тогаш сте влегле во некаква војна, да кажам, на пример. Последниот ден, еве, за да он каже: „Готово, веќе ти не доаѓаш.“ Што се случи тогаш, мислам, сигурно не е за што си отишол на Фейсбук, на пазар. Само на Фейсбук пишав дека ова што се дешава со Олимписката младинска, ова, викам дека не е во ред. А многу пари се дадени. За организација, за све. Ама имаш фидбек, она, вртење парите у круг. Значи, многу, негде околу 3,5, 4 милиона се дадени. Евра. Тоа не се малку. За статус на Фейсбук ти кажа: „Не доаѓај веќе на работа.“ Ајде, од тука почна све, знаеш. Значи, од тука почна. Е, како ја можам да пишувам ова? Па јас сум таму вработен. Ја не сум вработен у комуналец. Значи, ја ги гледам. Е, сега не можам да прекјутам, зашто гледам дека спортот е даун, значи нокдаун. Сите спортови. И на крај се докажа тоа. Не само со организацијата, него ниеден спортист од нашите не зема медал на младинската олимпијада. Ниеден не зема медал. Не знам дали го имаш тој податок. Значи, колку ни е слаб спортот. А многу пари се даваат и на училишен спорт, и на некои посебни федерации, кои што немаат врски, бадминтон. Кој е тој бадминтон? Вели, има ли вистина во тоа дека, не, имам едно сознание, колку е вистина, не знам, еве, ќе те запрашам тебе јавно. Последниот ден, еве, пред да ти бил врачен тој отказ, некои велат дека не било нападнат, него и било пријавено во полициска станица како некоја закана или нешто. Не, ја отидов само, пошто четири-пет пати му пишувам, да се видиме зошто е, зошто ти, како се вика, од помлад соработник во сектор спорт, 17 години, пошто никад не сум бил качен ја. Да сум идел на овој, на оној, можеби ќе ме качеле и све. Ма не иде. Нешто што не иде, не иде. Ти само гледај го управниот одбор што го има таму. Кои луѓе се таму? Анонимуси. Значи, анонимуси. Значи, ти влезе во канцеларија да го прашаш? Зошто ти ме симињаш во курир да ти видам? Да ме деградираш од све што го имам ова? Да се смеат вработените? Идам ја со ова, оди до таа канцеларија, однеси ги ова, па тој да се потпише, па да се смеат меѓу себе ова. Па ова е Вели Мумин, бе, токмак. Ова не е некој, пак ќе кажам, што работи комуналец, бе. Треба да имаш малку респект, бе, према овој човек. Овој човек дал за оваа држава, бе. Што си дал ти? Што си дал ти? Од инспектор курир те си. Прво бев инспектор, па еден исто таков, ваков исти. Наумче? Да. Не, не. Маријан, Маријан Спасе. Да, едно идиотче беше. Да. Селјач. Абе, се тоа, се од село се. Не ги деградирам јас селјаците. Тие се прекрасни луѓе, али ова е опинок. Значи, опинци се све. И се они мислат дека ќе креираат своја политика. Абе, ја ако нешто не знам, и пошто ја кажав уште пред година и пол кажав на телевизија. Значи, ги зимаат од нафталин министрите. Па и го ставаш негде кај што прв пат гледа бел свет. И тие се губат едно 3, 4, 5 месеци, се губат, значи не знаат кај се. Еве, тоа се докажа. 5 месеци Министерство за спорт не земале плата. Се изгубија. И ја полудев, чекај бе, имаш алиментација, имаш ова, имаш ова. Овие други, бе, си имаат некои шеми, ова, на. И сите ќутат. Е, па ја не можам да ќутам. Зашто све државата по глава ти удира. Бам, ова не си направил. Бам, ова не си платил. Бам, стан не си платил. Бам, ова не си платил. Бам, ова. Бе, како? А секој ден идеш на работа. Ти отиде таму без никаква цел да го нападнеш него. Каква бе напаѓање, кој ќе нападне? Пошто беше пријавен, нели? Да, да. Абе, такви лажги имаат кажано таму, абе, да се смееш. Таа секретарката негова вика, преку камера сум го гледал. Како си го гледал преку камера? Дај кажи ми. Што видел? Закана? Ама која закана? Која? Јас само со еден човек таму, тој едно идиотче, што ми беше другарче. Тој идиот, прав, прав идиот. И како се вика, татко му беше исто боксер, она, секоја почит према него. А ова е идиот. Јас бев човек идиот. Сте се виделе во ходникот вие? Во ходникот, јас сакав само да прашам, да се куцам, да си отидам, како се вика, дома, и тој почна да ме провоцира нешто, ова, е, па сега не можам ја да седам. Ја му реков, што е работа? Што и не излезе тој дечкото таму? Не, не излегол, окей. И он му вика полиција. Значи, ова е местенка права, права. Па таа лажела, па ој лаже, па оној лаже. Само ги гледаш. Тие се вчера вработени. Тие се вчера вработени. Значи, четири луѓе се вчера, дури и министерот, што се вика. А овие другиве што биле, како се вика, мене ми е жал само што не отидов, како се вика, на кога они ми одредувале дали да ме избркат или не. Дисциплински. Значи, да, дисциплина 4-3. Тие што ме знаат таму, постарите, значи сите гласале за мене. Дури таа Гордана се карала со нив. Како не ви е срам ова да го правите? Е, сега, симптоматично е, парадоксално е, како го викаат, адвокатот што му е на, што е сега, како се, на Министерство за спорт, тој ми беше мене адвокат прво. Тој ме бранеше со овие мои тегоби што ги имам по ова. Е, сега он се префрли таму. Океј, може ќе му го направи базенот, ваму што го има у Крива Паланка, со пак наши пари. Сека му чест, фала му за све до сега што ми помагал, не ми земал пари, чисто било другарски и ово, она. Ама, виде, и тој бил некој си спортист. Знаеш како гледаш како луѓето кај има подобро, ово, она. Ја кога имало подобро, ако знам дека таму грешам на спортот, го, ово, она, ја не сум одел. Како што ќе кажам дека ја, мене не можеш да ме видиш на реклама, како се За вика, коцкарници. За коцкарници, ова. Не можеш да ме видиш мене. Вели, ти поднесе жалба за се во ова, Да, така? Да. И очекуваш некаков сега е исход? Статус кво. Па, види. Верувај, за 32-3 илјади плата не вреди да ги гледаш више тие луѓе. Има и добри луѓе таму, чесни, кои што си чекаат пензија, кои си ова, ама ова ново што е, ова не вреди. Значи, тие гнасни работи што ги прават, место да работат за спортот, они гледаат кој, кај, што, како и рекла, казала, ова, она. Добро, со Борко, со министерот си се сретнал, си Не, си никогаш, пробал? Не, тој не се сретнал со никого од вработените. Никој, со никој. Они се затворени на шести кат и си кројат своја политика. Политика кеш. Тоа е тоа. И не ги интересира ни спорт, ни ништо, ево. И затоа спортот ни е у колапс. Нокаут, не е нокдаун, нокаут. Значи, во времето на Наумче, ако те сфатив, како така било подобро? Така е, да, да. Имало некое разбирање, имало некое ово, она. Ама ова е тоталка. Значи, ова е, како да кажам, Фрапиран сум со сѐ ова што го слушам од тебе. Не, најголема грешка има направено ДПМНЕ што го ставиле него министер. Такво егоистично, надувано балонче, ја не сум видел у живот. Значи, тоа е чудо. Значи, од ВМРО ставете го, како се вика, Дејан Јованов, лепотан човек. Значи, како спортист и како све. Или од факултетот за физичка култура деканот. Тоа се луѓе, бе. Со интегритет, со ова. Кај го ставаш ова? Ова е чудо е, вика. Како го ставиле него, што? Дека например, никогаш Северна Македонија, сите се у Грција идат. Што збориме ние? За што збориме ние? За спорт збориме? Знаеш, кога ќе се начукаат меѓу себе, никогаш Северна со пурата уста, кој јас сум ги научил како се пуши пура. Ја кога пушев пура, они само гледале, разбираш. Јас сум ги научил што е пура. Во Македонија неколку луѓе сте што пушите пура. Не, сега цел град, сега цел град пуши. Па нема нешто оригинал пури, оние. Цел град сега. Сега све нешто глумат ово, она, пак ти кажав, за пура треба да имаш и шмек. Треба да се викаш Вели Мумин, Трифун Костовски или... Не, види, па, пура не, еве да ги научам. Пура никад не се треси како цигара. Одма се гледа дека е селјак. Значи, убаво, од, како се вика, од ова, полека ќе се тргне. Мора да имаш секач, мора да имаш такво. И тоа да го имаш, и кога пушиш, не зимај премногу голем дим, за да изиграваш ово. Значи, полека, треба да уживаш у тоа. Со стил. Нормално. Ова се све, како да ти кажам, опинци. Еве една бесплатна школа за како се пуши пура од нашиот легендарен Вели Мумин, заради тоа што сепак и во тоа има некаква техника, не е тоа баш за секого, така? Не, кога ќе видам дека тресат како цигара, значи, тоа кој толку знае. Треба да знаеш и за производството. Колку години ферментира листот. Значи, за тоа треба да знаеш, тоа се листови од метар, метар и пол, такви се листови. Па колку година дена се сушат, па имаш робусто, имаш... Ти до таму си отишол. Па нормално треба да знаеш што пушиш. Разбираш? Што се вика и онаа жена што е, што се продава за пари, треба пак некое потекло да ѝ знаеш. Не може само, ме разбираш. Значи, треба да парира и до тој степен да има баланс. Ама ова е амбаланс. Така. Вели, јас те познавам тебе долго време и ти си, можам да кажам, еден искрен човек и сѐ ова што го кажа, што се вели, пола да е вистина, па е лоша работа. Се надевам дека знаеш и си свесен дека ова сепак овој подкаст е јавен и може да го види и министерот. Се надевам дека нема да се навреди. И му кажам, дебата, сакам со него дебата. Што он направил за спортот за година и пол мандат? Па веќе две години ќе станат. А колку пари се потрошени? Па се државни пари. Од нашиот буџет. И кај отишле? Така. Би сакал малку да поразговараме на една друга тема. Го опфативме така добар дел спортот, но сега сакам за тебе, за твојот живот, ти си, како и секој човек, вака така, два пати разведен. Меѓу другото, првиот брак твој е со боксерка од Бугарија. Од Бугарија, да. Дали можеби играше улога политиката на двете држави за разводот или како се? Не, види, кога има љубов, нема политика. Еве, денеска Украина и, како се вика, и Русија си имаат своја некоја политика. Секогаш има како љубов. Љубов. Ова е Рус, ова е Украинка, па покажуваат, како се вика, демек, ние сме заедно. Не, тоа е, нема, нема никакво. Како се запознавте со Бугарката? Полуавтобус, идевме за Турција, а цел, они имаат посебни, значи, они имаат свој автобус, имаат своја кола, имаат, да не кажам уште Боксерскиот клуб? Да, не, како се вика, Бокска федерација. А, федерација. Нивната. Значи, они се многу сериозни, за разлика од нашава федерација. Ова е. Баш е зулук, што да ти кажам. Најди, снајди се, па ние ќе ти платиме бензин. Од кого да барам ја кола? Бензинот ќе ми го платиш, па кај е од там, од точка А до точка Ц да стигнеш, тоа е пат, треба ли да јадат тие деца, треба ли сок да им даеш тие деца? Ве вага не сме имале. Знаеш, ќе јадеш еден сендвич и ние, да бе, сме си купувале свои ваги, оние дигитални. Ќе изјадеш ова, пола чаша, како се вика, вода и одма седиш на вага, да видиш колку си качил. Па од точка А до точка Ц, колку ќе искалираш по време, значи, мочање, ово, она, ако идеш, ако ово, она. Да дојдеш, примерно, на турнир да дојдеш, пази, тоа се патишта. Тоа се големи патишта. По 700, 800, 1500 километри. За боксер тоа е многу. Да. Вели, ти сигурно повеќе си се качил на вага него некој просечен човек што има километри поминато. Да, да, не, ден денес еве ја гледам вагата и ми се гади. Веќе. Не, ми се гади, озбилно, стварно е, тоа е психолошки е влезено. Значи, одбивна ти е вага. Да, да. Све бе, ова малце го пиеш, идеш на вага. Значи, до тој степен, нали? А поготово 48 кила, таа категорија е многу тешка категорија. Ни ти растеш, а треба да, како се вика, треба да си мењаш Така, килограми. Килограми. Таа е 48 и тоа треба да имаш точно или па 50, 100 грама под 48. Ти немаш ни вода, немаш ни храна, значи испиен си како ова. А после треба да се тепаш. За 3 сати треба да се тепаш. Каде е тоа? Тоа е гладиаторство е тоа. Па уште да победиш, пф, ти си јунак. Ти си јунак и тоа, пази, доаѓаат земји, доаѓаат со доктори, со масажери, со чуда доаѓаат. Ние, ја и тренерот. Колегија на странци. Идеш. Торбите и ајде. Кина, Кина, Тајланд, Тајланд, како се вика. Што знае дете што е еден тон железо? Е, баш, баш така, баш така. Ние сме биле, значи, чудо, тоа што сум го направил ја, ете, благодарение на тренерот и на тие луѓе кои што помагале околу боксот, околу мене, значи. Имаше една твоја реплика каде велиш: „Со леп и патлиџан станав европски шампион.“ Така, така, со леп и патлиџан. Два пати трето Европа, немавме, стварно не може да најдеш спонзори, порано барем го сакаа овој спорт. Сега е некои овие други спортови кои што можеш да праќаш пари, да. И затоа немаме спорт. И немаме ни тренери добри, како прво. Значи, моторот на еден спорт е тренерот. Тој ако не те дигне, ако не те ова, толку. Ја спомнавме првата твоја сопруга дека не сте се скарале за двете држави наши, Не, не, него не, било не, некоја беше, не, беше само сакав да си ја донесам во Македонија. Да. Да. А она само живееше со таткото, и они беа разведени. Таткото беше во повозрасна категорија и вика: „Не може.“ Викам: „Земи го и татко ти, што ќе го чуваме, што има врска?“ „Е, не можеме ово, она.“ Е, па викам, сега не можам ја, тоа кошта пари. Значи, секоја недела да доаѓаш, да идеш, да доаѓаш, да идеш, тоа кошта пари. Дали е со автобус, дали е со кола, дали е, што сега, место парите да бидат у една куќа, сега ќе ги делам ја. Македонија, Бугарија. Е, викам, дојди си бе, девојче. Толку е. Ние сме си земени официјално, така да, тоа е. Ако имаш подобри услови у Бугарија, викам, тоа ќе те дам ја. Ама немаш услови. Тогаш само ја имав стипендија, она немаше ништо. Работеше нешто така. А овде имам, викам, имам луѓе, имам пријатели, и ќе работиш ти, и ја ќе работам. И така, така. Прости ми за првиот дел од моето прашање, еден лапсус ненамерен, каде што кажав дека два пати си разведен, еднашка си, заради тоа што вториот пат не било брак, него било вонбрачно живеење. Вонбрачно живеење со две деца. Не беше намерно. Да. Вториот, не брак, него второто, фактички втората жена, би рекол, посериозна врска е вонбрачно каде што сте живееле. За нејзе сакам малце повеќе да поразговарам, заради тоа што имате и заедно деца. Ќе добијам пак тужба. Имате. Од 10.000 евра. Се надеваме дека нема да добиеш тужба. Ако нема, гајле. Ќе внимаваме. Нека идат парите. Нека идат, ајде. Барем прво треба плата да се земе, па после тужба. И тужба ли доби? Тогаш, па, да, на твојот подкаст кога седиме, нели ти кажав, како се вика, Кај Лазаров? Не, не, не. За кај мене? За кај тебе, нели ти кажав, ме тужи, како се вика, Армин ван Бурен и Мадона. Ако ти текна. Ти вика, стварно? Не, бе, вика, не, бе, види кои се. 10.000 евра бара. 10.000. Демек за клевета ово, не, што е клевета? Што е клевета? Фатена си на дело со друг маж. Што е клевета? Само сум ти кажал чао. И сум ги дал и децата, како еве, како старател, и сега го јадам веќе од 2019. И јас сум си банкомат. Со алиментација? Да, не само алиментација, тужби. Ако не платиш ово, она, една, имаш проблеми, е вака како што ни прави министерот, не ги пушта пензиите на време, ги пушта другиот месец, ово, она. Тогаш имаш тужби одма, тоа и како работи овој систем, топ. Но од почетокот со вашиот, фактички вашата врска било се како што треба, не било, немало некој си проблем, колку што знам. Види, каде настана ја тие детски болести сум ги поминал уште како млад, уште на 14, 15 години, кога јас веќе станувев популарен, кога станувев човек, ово, она, сите те знаат, ово, она, кој те части, кој ово, она. Е, сега јас, девојчето беше студентка во, како се вика, во педагошки факултет. Втора година, јас многу и помогнав, ете, и за факултетот. Како име и презиме, знаеш. Ма тоа све се заборава. Дури на нејзина фамилија повише сум помогнал него на моја фамилија. Ај, ми се љутеа малце, ама тоа е, ете. И еве го резултатот што се дешава. Тие фати нејзе прелюба? Да, да, да. Демек, ја не сум бил добар, ја ово, јас сум пиел, ово, она, па викам, ја 30, 25 години вода не сум пиел. Сега сум во пензија, сега можам да правам што сакам. Тоа е мој живот, викам. Ама кога ќе дојдам дома, не те малтретирам. Дома ти ги имаш сите картички у рука. Ја, ти се остави без пари дома, се остави ти. Коледар. Дај 500 денари, дај 1000. Дај ми илјадарка, дај ми 500. И вика, немам, како бе немаш? Како немаш? Колку пари заработувавте вака месечно, бидејќи тогаш ти имавте заедно, да, нели, да, заедно се направиле Академија за бокс. Да, Академија за бокс. Па, не, немавме само за бокс, туку имавме, како се вика, самоодбрана за деца. Самоодбрана за деца. Како се вика, беби фит, мајки со бебиња. Беби фит. Пилоксинг. Пилоксинг, тоа е нешто као пилатес, ама со кардио повеќе вежби. Ја имам додадено доста боксерски вежби и сме направиле еден убав ово, она. Тоа све идело како треба, разбираш. Знаеш, кога се парите на една страна, не се кај мене. Мора да напомениш дека дури сте имале и девојче вработено за да ги чува децата, да, на децата, жените, да, што доаѓаат. И плюс девојче кој што со мајки со бебиња, да, да. Да, таа беше девојка, се занимаваше со зумба, но викам, и сега јас ја оправам сега, ќе почнеме со полесни вежби, истото ово што го правиш, и испаѓа, како се вика, многу ми е жал за Беби Фит. Верувај дека имавме таков голем импулс имавме со луѓето, луѓе од Гостивар, од Тетово, од Куманово, доаѓа со бебиња да вежба. Тогаш имавме и една, кака, што продава оние марами големи, како овие што ги имаат индиците, и тогаш таа ги учеше како да го завитка детето и со самото дете да игра, да се рекреира и, како се вика, да, да, бе, тоа беше едно преубаво. Значи, мене ми е жал што, еве, ден денес она е, како се вика, е главна на бокска академија ова. И викам, само префрли ми ја, ја да си ја преземам, тоа е моје име стои така. Да, ние нешто сме направиле, ма ти сега си имаш свој живот. И чао, пријатно. Твојата поранешна жена си го задржа твоето, да, твојот бренд. Да, да, и можеби си пушта свој, како се вика, реклами. Не навлегувам на тоа. Ја не можам да си ја вратам сега. Академијата. Академијата сопствена. Со моје име и презиме. И сега, пази, ова е рикошет, знаеш сега. Ваму не го сакам овој дечко, ама ваму името му го сакам. Пошто го знаат луѓе, знаеш, сите влегуваат. Тоа е, како да ти кажам, банкомат, бе. Добро, но каква е таа академија Вели Мумин, кога Вели Мумин не е таму? Тоа е чудо. Чудо е, де. Државата си го гледа. Сум дал и до ова, до она, да си го вратам. Не, бе, тоа нема врска. Добро, Вели, но, еве, можеме ли да спомнеме, Па направи си друг, ми вика. Смени го презимето. Вели, можеме ли да спомнеме, на пример, што биле причините за, на пример, развод? Бидејќи вие сте заработувале по 5-6 илјади евра месечно. Ја тие детски, да се вратам, тие детски она, кога сите те она, и она почнав сега да носам по Канал 5, Сител. По телевизија? Да, да, по телевизија, и малце егото и порасна нешто на малце повише што треба, па она више почна. Она да ми кажува како треба со спортот, знаеш, заборавил кој ја научил, она сега ќе ми кажува. И викам, добро. Е, па викам, зошто, викам, така, од 25 жени што ги имаше во Пилоксин, дојдовте на две жени. После разбрав дека арогантна била према жените. Јас сум ја обучувал. Значи, јас сум ја обучувал како треба со клиенти. Колку да не е управо клиентот, пак треба да се избалансира некои работи. Да, имало клиенти што се стварно идиоти, разбираш. Ама јас сум се справувал. На пример, тој што си го избркал ти. Да, да, после дојде. После ти се врати назад. Чудо е оваа држава, чудо е. Народот е чудо. Значи, ти, он тренира кај тебе бокс. Ти го бркаш дечкото и он се запишува кај твојата сопруга. Да, каде што само жени има. Каде што има само жени. А ја не знам. Вторник и четврток. А јас сум понеделник, среда, петок и сабота работам. Значи, јас сум моторот, она, магарето. И на крајот ти го фаќаш него со твојата сопруга. Не, овој друг беше. А, да, друг. Да, да, прво него, да, па после овој другиот го фаќа. А прво него? Да, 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 прво него. Викам, дојди, бе, да разговараме, не доаѓа. Не доаѓа. Ова е како Имаше среќа. Знаеше дека не, немаше да го рашомарам, не, не, не. Ама да видам што е работа. Немаше да го рашомарам, не. Пошто не е крив он. Значи, секогаш е, ако мачка не дигне опашка, нема никој да ти го фукне. Разбираш? Ама ти си тој што иницираш. Која жена, освен сега на сила да земеш некоја? Да, тоа е више друга одговорност за тоа. О, не, прости ми, но Не, не, во ред е, јас сум отворен, ја немам што да кријам. И они си го знаат, само они што негираат. И другарките нејзини знаат, и сите знаат. Два пати ја фаќаш во неврство, два пати. Да, да, да. Првиот пат ја прости, втори пат не можам. Она побара прошка, на пример, вториот пат или не? Првиот пат, да. Мали беа, мали ни беа децата тогаш. 3,5, 4 години Максимилијан, Кристофер 3 години. Со децата како ви одеше на двајцата, еве, каква мајка, каков ти беше татко? Па, види, значи, пак ќе ти кажам. Понеделник, среда, петок, сабота. Значи, јас сум работел 4 дена, она 2 дена. А од тие 2 дена, како се вика, децата ни беа или кај мајка ми, ќе ги остававме, а она работеше со сестри, за халење, за, како се вика, за шиење. За шиење, за овие, за невестински фустани, ово, оно. Знаеш, се префрли на друг спорт, разбираш. Сега, место да гледа академијата, сме ја створиле, ово, оно. Место да идеме ние напред, ние почнеме да паѓаме. Од 25 жени доаѓаат на, како се вика, на две. Рекреација. Сала си плаќаш у Борис. Пошто салата кошта него? Па нормално. И тогаш кажав, или ја затвараме ова, или кај сестрата. Нема да идеш. Е, тогаш испадна проблемот. Е, добро, ќе ја затвориме ова. Значи, више не е интересиран за академијата. Интересира овој полагодниот живот. А ваму академија, значи, треба, значи, да вежбаш, да се соблечеш, да вежбаш, да се потиш. А ваму, лав муабет, е, вака има една голема маса исто таму, лав муабет, а она, па еднашка видов таму коктели, моктели. Ја дома чувај деца, прави јадење, носи ги у школа, носи ги, како се вика, у градинка, па пеглај ги, па ова, па она. Значи, до тој степен било. Па не се враќала дома по неколку денови. Зашто? Многу работа имале. Па ќе земе проекти од град Скопје, пример, сестра и. Океј, океј, девојче. И мора да се работи. Она заработуваше од кај сестра и? Врска немам. А дознав кога и кажав: „Дај ми ги картичките мои.“ На А4 формат ја викам: „Ти и мојата заработка. Боксерска академија, Мумин, моја плата од Агенција за млади спорт, пензија, како се вика, со деца кога работев, самоодбрана за деца, индивидуални тренинзи и како, и што имавме уште? Уште еден спорт, мислам. Беби. Беби фит, да. Така. Ти, со, како се вика, со жените пилоксинг, имаше две до три групи некогаш. Нема пари, нема пари, од сестра ти нема пари, не носиш дома пари, никакви, и сега што правиме, викам. И два пати, три пати ни исклучува струја. Е, викам, тогаш да ги имам парите. Доаѓаме од тренинг. Зашто ви исклучува струја? Зашто заборавила да плати, нормално. А она треба да плати, не плати. Е, многу пари од нашата академија иделе, како се вика, кај сестри, уствари. Купувале топови, ме разбираш? Да не купат 10 метра ова, а они купувале, да, и со топови, тоа кошта. Па ќе ми ги врати, па на крај Брада. Па тоа е, фрлиш пари низ тераса. Немој да очекуваш да ги најдеш доле. Попот викаш, како е она, вицот, што парите ги фрлам нагоре и ако се вратат, да, се мои, ако останат горе, да, да, за Господ. Да. Значи така некако доаѓа ова работа. Да, и Добро, каква мајка? Дали си задоволен за мајка, се грижиш ли за децата? Поголемите проблеми беа околу децата. Колата моја, еве наша, да не кажам моја, сега да бидам некој, она ја користеше 24 сати. Значи работеше и за сестри, нешто и за себе, деливери им правеше на луѓето со колата и децата ми спиеја у кола. Ја тоа што највише ме нервира. Значи, ти мора да најдеш, бе, 2-3 сати у денот за децата, бе. Не може децата у кола да ми спијат. У кола спијат децата? Да, да, у кола, у кола. Да, колата хаос, што да ти кажам. Како јаделе, како, па носија да перат, да ова, да она. Нема врска. И тоа, со ова било со години, примерно. Додека децата не станаа до 5-6 години. После. И ова беше капак на све. У Германија си отиде девојчето, кој насилен маж, кажи ми, ќе пушти жена у Германија 3 месеци? Да, ти си обвинет и од нејзина страна за Кој насилен маж ќе пушти жена да 3 месеци? А ти да бидеш дома со децата. Децата и беа 4, 5, 6 години. И плюс академијата да ја држиш. И остави децата и отиде за Германија. Да. И таму си се запознала со сегашен маж што е. Океј, дојди и кажи. Не сакам, само немој да ме лажеш. Интелигенцијата моја ми ја рушиш. Као јас сум бил не ваков, така, како бе до вчера све било како треба, сега одеднашка. Значи, више ти рипна она егото, неш, како овие наши опште. Егото, знаеш, кога ќе видиш паре, кога ќе видиш малце, како се вика, популарност, благодарение на мене. Имало ситуација каде децата се заборавиле нешто некаде? Да, да, ги има заборавено овде у Тавталиџе 2, пошто тука имавме, како се вика, клуб. Да. Пошто не знае више што прави. Максимилијан го има не заборавено, но Максимилијан излегол низ, како се вика, низ прозор. Тогаш колку имаше? 2,5, 3 години, така. Ама импулсивно дете такво е, она си го стеала, отишла да си пазари или не знам што друго правила, детето го снема. Она го виде детето, видела детето дури више на семафори кај Сити Мол. И паника. Не знам ја што се дешава. Тоа го знаат нејзините другарки, го знаат сите. Сакаш да кажеш, видео дека детето го нема, го нема, си отишла она. Значи, не ни се свртила дали е детето позади. Ама јас, Ко жени, две деца, ако лажам, никаде не станам од ова место. Јас сум им кажал на децата, што и да се случи, кажите, прво сум ги учел, Максимилијан вели, Кристофер вели, татко ми е Мумин вели. И така го наоѓаат у маркетот тука, како се вика, у Тапталиџе, ама од позади им влегол, како се вика, и гледаат некој убаво дете мало, и таму тие вработените со тие такви. „Кај си бе ти?“ вика, „од кај си ово, она?“ И ова вика, го прашале, „Како се викаш?“ Он викал, „Максимилијан вели.“ „Кој ти е татко?“ „Мумин вели.“ И они ме наоѓаат на Фейсбук. А она више паника прави, по другарки, по ова, да го бараат детето. Сакам да ти кажам до кој степен А тебе не ти кажува, не ти се јавува? Не, не ми се јавува, знае дека ќе направам лом по телефон. Затоа што не можеш ти и да чуваш деца, и со академијата наша, како се вика, и кај сестра ти да работиш. Ти не можеш, ти не си вундеркинд. Значи, нешто треба да се жртвува. А овие деца треба да се израснат. По нормални деца. Не да индијанци да бидат. Како што ги гледаме на многу богаташи, тоа се индијанци деца. Значи, отпуштени од команда. Ја не сакам така да. Ја Максимилијан и Кристо сум ги учел од една година, од уште помали, да не фрлаат, како се вика, ѓубре на доле. Неш проблеми и у школа има нонстоп. Он, Максимилијан, многу сака колички, сака, и он ќе однесе у школа коли. Па ќе му ја земат, па ќе му ја сменат ово, она, па викам, „Тато, ако бе, дај го, дај го, што има врска? Тато ќе ти купи други“, вика. „Дај ги тие колички, тоа ги знаат наставничките. Немој да носи ово.“ А он без коли не иде. Не иде, без да земе три-четири коли, како се вика, не идеш у школа. Прво одделение. И прво одделение јас сум го запишал. А мајката беше у Германија. Јас сум го запишал, таткото. Дури забрана ми дадоа и у школа да не можеш да ги гледаш. Јас сум у Министерство за спорт, како се вика, Агенција за млади спорт, Кузма Јосифовски питуе на колку е, на 500 метри. Ти дава забрана заради тоа што она те обвинува за семејно насилство и како ти го Не бе, намерно, ја морам да се јавам на мајката за да ги видам децата. Па ја што ќе им правам на децата? Нормално ќе им купиш, како се вика, некоја чоколада, некој сок или ово, она, додека се, како се вика, на голем одмор, точно знаев кога е голем одмор, не можеш да дојдеш. Тогаш беше еден директор, тој, ајде да не го спомнам. Фала Богу што го сменија. Сега на Кристофер наставничката е директор, кој што е топ жена. Но вели, можеме ли да го пишеме денот како се се случи, од каде тоа никна семејно насилство? Види, тука е многу лесно, види, многу е лесно, како се вика. На крајот судот одлучи дека си во право. А, добро, и она се потпиша, како се вика, демек не сакам да го тужам, ово, она, значи, јас ја гледам, викам, зашто го правиш ова? Значи, зошто го правиш ова? Јас сум татко на овие деца, бе. Сакаш да импутираш нешто, сакам да ме затворат ли сакаш? Што сакаш? Кој што јас сум ти дал леб, леб и патлиџан, што се вика, сум те направил, госпоѓа сум те направил. Од село, бе, од село си дошла. Вранештица. И сега те правам човек, и сега ти сакаш уште ова. Све за да го прикриеш она твоите прелюби. Па нема, бе, душа. Па не си ни прва, ни последна жена, вика. Не сме ни први, ни последни кои ова им се десило, вика. Зашто го, вика? Имаме две деца, бе. Ти треба, не треба да растат во хейтање на татко или на мајка. Ја никогаш не сум зборел, кога биле децата кај мене, против мајката. Никогаш. Да зборам лошо за, како што прават многу, многу жени. Еј, татко ти е ваков, татко ти е. Ја на мое дете, Максимилијан, треба да му ги покажувам, како се вика, сметките кои што плаќам алиментација за него. А мајката вика ништо не плаќа. Се на дете да му покажеш, што он разбира, кажем. А бе, тато, па ти ништо не плаќаш. Сине, бе, како бе, така бе, душа? Нели, кога ќе дојдете, све имате. Дури повише од што имате. Ама тоа е, знаеш. И сега системот социјално си има таа една убава политика, Пази, Министерство за социјална политика е. И ти ме праќаш у Хера, ме праќаш. Невладина организација да ми ги решава проблемите. Со четворица те праќа таму. Да, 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 да. Таа е платена од Европска, по 2-3 илјади плата зима евра, значи, и еден психолог, помлад од мене, таа е тука негде со мене, можда и помлада, у 6:30 сат, кога е најголемата топлина и ово. Четири-пет мажи не собрале, абе, потиснати се мажите. Знаеш? Мора да идат 3 месеци, пази, тоа се 3 месеци. Не е малку. И што решија? Значи, 90 дена. Значи, 90 дена ти треба да идеш у Хера. И едно да ти објаснува, кој што не знам ни дали има деца. Да ми објаснува они како ја да се понашам, како она. Па викам, што правите вие? Татковци само, а мајките? Нема, ја викам, зошто не се мајките тука? Е, а она нешто се смеа. Па да, и зошто не се и мајките? Значи има аргументи, контрааргумент. Не, ова е за да го потиснат таткото да стане билка да стане. Само за да си ги види децата. Еве, 2 години ги немам видено децата. Тие социјално не сакат да ме смислат. Значи, јас со аргументи им правам. Значи, имам толку документација и од полиција, од нив, дека они грешат. И до инспекциски надзор, како се вика, во министерство имам праќано, ништо нема одговор. И до правобранител имам, нема одговор никаков. И сега на крај ме праќаш ти у Хера, уште толку да ме понижите. Како татко, како личност, како ова и она. А, викам, извини, викам, госпоѓо, викам, ти, викам, со мојата интелигенција, дали сум ви ги покажал сите документи, кажи ми? Вика, да. Реагира социјално? Не реагира. Полиција реагира? Не реагира. Што ја барам овде? Да ви се понижам, викам? Да ќутам како некој идиот, разбираш? Не. Е, па не можам да ќутам. И у 6:30 сат, викам, поручек ме викаш, кој е најтопло. Ти доаѓаш намирисана, напарфемисана, ние сме за нигде. Вели, значи ти не си ја удрил твојата сопруга, ако смеам да заклучам, не чисто. А добро, еве, ја пак ќе ти кажам, насилен маж. Се направи Дали ќе пушти 3 месеци жена? Нели делува боксер, вака, така. Па, тоа има. Знаеш, тоа е филм, да, така, добар, затоа и те прашувам, да знам. Да, да. Мислам да се знае. Како успеат да ти го направат филмот, мислам, да те стават во тој филм? Тоа 2019, детето ти било со скршена рака. Да, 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 у лангета. Може да го спомнеме тоа. Да, у лангета беше Максимилијан. Она ги чува дома децата и сега си играат тоа. Она најверојатно била на телефон, пошто тоа ја интересирало. И деца како си играла. И паднало лангетата и почнало да го боли. Пошто импулсивни се деца, Кристофер и Максимилијан се импулсивни. Поготово Кристофер. Тај е најверојатно моја жичка, Максимилијан е подобар, посмирен е. И, а јас сум у кафана. Со другари, еве. Не знам кое време беше. И она више си го прави филмот. Е, кај си ти, ова, она? Колата кај незе. Добро, викам, земи го. А, викам, Кристофер кај е? Го оставила кај комшиката наша. Не ги зима двете деца, го зима само едниот. Океј, ајде. И ја од кафана излегувам и се спојуваме, како се вика, негде у центар и идеме на кај ова. На кај болница? На кај болница, државна. Малиот позади вришти, го боли. Ја викам, ти реков ли, Менка, немој, значи, она лангета е лангета, значи, кога ќе се фиксира еднаш таа лангета, и не треба да се она, да се мрда. Она ја вадела и му ја бришела под рака. Нормално е да фатат оние, како се вика, од, како се вика, бубулички, ови, она. Не, кога е затворена раката, Ај, да му се спари црвено. Да, да му се спари црвено, знаеш, тоа е нормално, ама викам, тоа е лангета. Ќе ја издржи една, 2 недели, колку беше, 2 недели ќе издржи, викам. Немој да го правиш тоа. Она го направила, океј. И ја викам, ти реков ли, Менка, дека ова ќе се деси? Значи, ја дома, масите, што се, јас сум ги ставил со бандаж, пошто знам, кога ќе се бркаат низ станот, станот не е многу голем, 45 квадрати, знаат да се сопнат, да се утерпат. Нешто со глава у маса, тоа им се дешава на сите, разбираш. Абе, јас сум ги бандажирал, све сум, значи, секогаш сум било, како се вика, безбедноста на децата. Мене не ме интересира да имам ја некоја маса, кој знае каква сам за гости или ова. Значи, секогаш сум ја гледал безбедноста на деца. Све тргам, кога они почињат да играат или ние, ја и он кој се бориме на ова, секогаш гледам да бидат безбедни тие деца. За толку е едно, толку треба секунда за дете. Така. Да. Е, вика, сега ќе те пријавам у полиција. И викам, зашто? Зашто? А, и она више се кара со мене. Викам, ајде, еве, идеме. У полиција, викам, идеме. Мислам, му држам на идеме, и она се губи тука. Се губи. Ја нема. Јас нема. Не, не, ја нема. Да. А јас со Максимилијан чекам доктори. Сега гледам, докторите, еден доаѓа, втор доаѓа, ме гледаат све криво. Викам, што е работа сега? Она ме начекала сега малце пијан, значи со две-три раки, разбираш? И сега ме гледаат, разбираш? Ама јас сум со детето у рука, разбираш? И си го тешам синчето. И му ја пеам песната „Ај на тато мачето, ај на тато кучето“, полека ово, она, знаеш, тоа е моја песна со нив. И така сум ги израснал тие деца до 5-6 години. Доаѓаат ово, она се губи, она си вади лекарско. Ти го извадам лекарското и полицискиот извештај, едно со едно нема врска. Како може лекарско без, мислам, модрица, таква работа? Нема ништо. Нема ништо. Значи, нема ништо. А у полицискиот извештај, па и полиција дури таму. Е, само тогаш направила да не дојде полиција мене да ми направи, како се вика, записник. Записник, демек се плашела дека ние живееме таму. Мислам, на суд тоа го искажа. Не сум знаел. Се плашила, демек, дома да ни направам нешто. Од таму си отидовме дома, си отидов и ја у спална, да си легнам, двете деца ми дојде у спална и така сме си легнале. Немаше никаков проблем. Така, и така. Тоа било, тоа е. И више добиваш, ти кој еднаш ќе те запишат, поготово тие инспекторки што се за себе на светот, тоа не знам дали деца имаат они. Не навлегувам на тоа, али толку лоши, толку арогантни. Со нив, со карање. Но за среќа на суд успеа да победиш. Да, па еве уште се тераме. Ама сега ова е нова тужба да, после. Да, нови тужби има, да. По телефон сум се заканала. Боже мој, па ако некој нешто сака да ти направи, што има да ти се заканува? Боже мој, 8 години е, за 8 години не си пипната. А јас сум најголемиот семејно. Треба тебе да те туже за семејно насилство, што ова го правиш? И како не ти е срам? Имаш ли срам малце? Колку многу сум помогнал и на тебе, и на семејство, и на сестра, и на све, и вака да ми се враќаш? Како не ти е срам, бе? Имаш ли, имаш образ ли? Имаш ли чувство на мајчинска одговорност према татко кој што ги направил тие деца? Си само инкубатор си. Значи инкубатор си ти. И не си ги видела децата, бе. Таткото бил со децата. Тоа го знаат сите. Вери, мене не ми останува или преостанува ништо друго, освен да ти се заблагодарам од срце што ни беше денеска гостин во овој наш демократски импулс. Беше искрен како и секогаш. Ајде, уште една тужба од 10-че. Се надевам дека не. Уште една тужба, па 20.000 евра. Со Господ напред. Ти посакувам среќа и да имаш добро здравје. Јас само сум отворен према многу работи, знаеш. Голем дел ги имам и доказите и све, но не ги гледа доказите. Не ги интересира, уствари. Поготово Хера, Мера, само ги гледа и бега. Не, 3 месеци да морам да се појавувам ја таму да си ги стави тие 2-3 илјади евра. Ајде. Но еве како што си успеа на суд првиот пат, се надевам дека правдата ќе го доживее. Правда овде во Македонија? Не. Биди малку оптимист. Не, не, па не, што 20, јас тука сум 45 години, јас сум ја видел од самото детство на раѓање, кога сум го имал детството, па до постанување на некој си спортист, на ова, на она, па се до ден денес. Која правда е? Ова е само сила на моќ. Дека ти можеш да направиш лошо на друг. А вели му ми направи лошо на никого. Те размислам, те разбирам твојата А помогнал многу на многу деца. Ти беше сведок сега кога Да. Детето вика, ми си ме тренирал. Да. Кога бевме мали, а тие се деца све од улица кои што пицачија. 75 деца ги имав што ги трнав, од улица сум ги трнал. Сабота и недела место да идам у кафана или како се вика да бидам со моите деца, дури моите деца сум ги уклучил тука. Знаеш, да немаат предрасуди. Овој е ваков, овој е таков, овој е прљав, овој не е прљав, знаеш? Сите некоја сме биле ние прљави. Само овие што носат машни што ова, ти се најпрљави. Од душа зборам. Добар завршеток на овој наш подкаст, драг пријателе. Ти посакувам, како што кажав, добро здравје и зашто да не да ни дојдеш повторно тука. Секако, секако. Благодарам многу на Демократски пулс и на тебе како добар домаќин медијатор. Драги мои, тоа беше нашиот познат боксер Вели Мумин, а вие го гледавте најновото издание на Демократски импулс. Добро знаете дека доколку ви се допадне овој Демократски импулс, а знам дека ќе ви се допадне, треба да притиснете лајк и да го споделите како би допро до што поголем број на луѓе.